Мокриево е подготвено утре да ги причека страчинарите. Страшните маски и годинава ќе се дел од традиционалното празнување на Василица. Десетици групи од земјава и околните држави ќе ги изведат страчинарските игри, тропајќи со ѕвонците и стаповите во центарот на селото. Овој своевиден спектакл привлекува и многобројни гости, љубители на традиционалните случувања. Според традицијата, страчинарите одат од куќа во куќа низ селото и собираат милостина за сиромашните. Даровите во минатото најчесто биле колбаси и мелено пченкарно брашно, она што го имале како зимница подготвено селаните во своите визби. До денеска вака изгледа традиционалниот ручек за Василица: качамак и колбаси. Со страчинарите се поврзани и некои народни верувања. Според едно, децата кои не зборуваат или имаат говорна маана, ќе проговорат и ќе престанат да пелтечат доколку се напијат греена ракија од ѕвонците на страчинарите. Тоа е, значи, специјален ритуал. Имаме ѕвонци од кои точиме ракија, а тоа се случило некогаш. Значи, јас сум многу млад, се случило некогаш дека некое детенце што пелтечело, значи, имало говорна маана и тоа е направен тај ритуал и детето има дојдено до приговор, значи, дојдено до глас, до звук и така да од тај ден до ден денеска ние тоа го правиме и веруваме дека е така. Живко Спасов, кој е дел од организациониот одбор на страчинарските игри во Мокриево, се радува што традицијата е обновена и се почитува од жителите. Тој учествуваше во подготовката на качамакот и суџуците, храна за ручекот со кој ќе се гостат по завршувањето на карневалот.